Направена е идеална ситуација со локалните за министерот за опозиција господин Мицковски, да он сега, бидејќи има три села на располагање, да добие едно градче, ќе прогласи дека има победа. Така што на овие локални избори, еве предвидувам како баба Ванѓа, сите ќе се прогласат за победници. И пак нема да има никакво поместување напред. Како да ќе се бројат гласови и освоени? А Заев ќе се има лагодно владење до 25-та. Затоа што изборите беа 20. Зошто би се случиле оние промени во СДСМ, тие кадровски поместувања што ги споменав? Заради жет за моќ. Заради тоа што СДСМ веќе долго време е на власт, реална опозиција нема и страф од паѓање нема, има чист мандат напред да се утврдува моќта, а моќта е тоа, нели, министерства, директорски места, позиции за тендери и така натаму. Да, за жал.